hanging over us. Ние е нов хорор филм кој го истражува чудовиштето кое демне во нас во облик на зол двојник. What are you people? Режисерот Џордан Пил ја истражува идејата за сенката. Which comes up in Се појавува во многу култури и митологии. Тоа е чувство дека имаме мрачна страна што не потиснува или ја потиснуваме, бидејќи се плашиме од нејзиното значење. Во неа се нашите гревови и нашето зло. Пил вели дека го користи хоророт да ги прикаже расните односи и зголемувањето на социоекономскиот јаз во Америка. That's nice. Неговиот претходен хорор филм Излези беше за бели луѓе кои продолжуваат да живеат трансплантирајќи ги своите мозоци во телата на млади афроамериканци. Новиот филм Ние ја прикажува пресметката на привилегираните Американци со обесправениот дел од нив самите. Наградувана актерка Лупита Нионг ја игра улогата на Аделаида Вилсон, мајка и сопруга од средната класа, и нејзиното вознемирено битие кое доаѓа по неа. So oftentimes we Најчесто чудовиштата ги бараме надвор од нас, надвор од домот. Во оваа приказна, чудовиштето е во нас. Експертот за хорор филмови Ендрю Сахил вели дека со Џордан Пил започнува ера на црни хорор филмови. I think we're in Мислам дека сега сме во еден возбудлив период за хорор филмовите. Малцинствата во минатото беа речиси исклучени. Сега, вели тој, тие се главни ликови. Сахил вели дека концептот на внатрешни чудовишта е стар колку и Џекил и Хајд или Франкенштајн. When I show Nosferatu, I Кога го прикажувам Носферату, јас ја прикажувам сликата на тој вампир против ликовите на еврејскиот народ во текот на овој период. Кинг Конг е метафора за трговијата со робови. Филмот Инвазија, зависно од тоа со кого зборувате, е за комунизмот или конзумеризмот. Тоа е интересно со хорор филмовите. Тие ја прикажуваат внатрешната вознемиреност на луѓето. Хорор филмовите на Џордан Пил ги откриваат истите тие грижи, но низ афроамериканска перспектива.